Се наоѓаме на уште едно место од градот кое е заборавено изминатите 12 години. Улицата Никола Ѓоргиевски Никлец, односно Осма, е во очајна состојба, а резултатот е незадоволни жители кои ги уништија своите автомобили, поминувајќи секојдневно по пат со крајно неестетско и непрактично решение. Вакви улици за познатата населба Бадембалари мора да станат минато. Во нашата програма нудиме решенија за подобро утре на граѓаните на местната заедница Димитар Влахов. И тоа: асфалтирање и подобро осветлување на улиците, изградба на спортско-рекреативен центар на улица Шеста и кај местната заедница, чистење на диви депонии, поставување на контејнери кај местноста Петочна вода, хортикултурно уредување кај местната заедница. Почитувани сограѓани, времето на лажни ветувања помина. 12 години ДПМНЕ владее со лаги и делумно завршени проекти. 12 години, ако се работеше чесно и домаќинско, не ќе останеше ниту една улица за реновирање. Затоа, сите заедно, на 15 октомври, масовно да излеземе на гласање и со заокружување на бројот 19 да го вратиме нашето достоинство. 19 за живот во Битола.